Oh my god, iskreno straf mi je. Го прочитавте наслов на ова видео, го видовте тамнејло, така да знаете за што станува збор. Ајде, време е да се спакуваме и да одиме во мојата, на татко ми, колата. Ćao! Хај! Моментално 11:09 минути. Се надам дека ќе го почнам челенџот во 11:30, така што до утре, до 11:30, ќе го завршам. Чанта хол, празна е моментално. Заедно ќе ја наполнеме. Многу ми се спие. Прво нешто е секако пижами, така да овие ќе ги здиплиме сега и ќе ги ставиме внатре. Како ќе спием во кола ако немам пижами? Па едноставно ќе легнам, ќе затворам очи и ќе заспијам со. Надвор е многу студено и баш го погодив денот кога врне. И кога е студено, ова овде во чанта. Мило ми е што се заврши утринската рутина на мијење, заби, лице, ово, она. Али вечернава рутина не знам како ќе се одбива. Али во секој случај, ова мора да го земам. Очила, затоа што сум слеп. Мамо? Се блендира нешто во кујња. Ова затоа што не кем да смрдам. Ова е чудо. Го купив пред короната и немав никаква шанса да го искористам. Така да доаѓа од корист денеска, ако во случај не можам да спијам вака, ќе спијам вака. Овде ќе се прекинам и само ќе ви кажам дека ова чудо не дојде од никаква корист. Не го искористив ниту еднаш. Исто така ова за ноќна рутина. Полнач, инаку денес е сабота, 17 април и... Ме молам него напушките видеово. Кога веќе ќе сум 24 часа во мојата кола, во на татко ми колата, барам продуктивно да го искористам она време. Секако нема да ме гледате цело време како читам биологија затоа што ми испрашуваа до понеделник. Али, ќе учам биологија. И ова, подоцна ќе ви покажам што е. Немам веќе место во чанта. Не е тоа се. Вода, мислам ова е вода, ова е празно шише. Може би подоцна во видеото кога ќе е потребно ова шише ќе ви објаснам зашто е. Исто така си купив вака нешто за грицкање. Вали да ќе ме држи до утре. Ќе видиме. Храна. Исто така си взимам палто, пошо е студено. Се пакував не. Дали сте спремни да истрошам 24 часа од мојот живот? Јасне. Не знам дека ова идеја е направена и во Македонија. Знам дека општо се прават такви видеа во цел свет. Приметив дека Стефаната има направено такво видео, доколку сакате одете, проверете го. Така да. Одиме. Ке ми не достигаш. Пип пип. Може би уште една се прашувате. Александар, зошто го правиш ова? За ваша забава. Ау! Еве ги сите работи. И многу сум гладен. Така да, ќе имаме morning breakfast сесија. Ова се дви... Оје! Прво нешто што сакам да правам е да јадам. Ако сте и вие гладни и дружете ме, мајка ми направи тостче. Многу сакам тостови да јадам. Сила ми за анимација. Па, ке можам да си скролам на Инстаграм, на ТикТок, додека си гнетам, затоа што сум свиња. Јас не знам како ќе спијам вечерва. Ајде се надавам дека ќе биде се окей. Ај ќе пробам нова, да се преместам, затоа што овде не ми се свиѓа, од воланов ми пречи. Леле. Мага не бидува. Жив сум. Дручковете и вие со мене. Заборавив да ви кажам колко е часот. Јас сум овде од 11:30, веќе 10 минути и не ми се седа. Ќе умрам. Изедов. Фолија. А планирам да спијам овде, од позади, пошо ова толку иде на назад, вајда.
Па може би и овде можам да спием, шо знам. Овде е по-добро да спием неголи од позади. Шо знам? Видете. Ка ставам на Инстаграм. Q&A. Зашто да не? Е, уште куче фали да ме нападне. Здраво, дечки! Како е чувството да се има доручек од удобността на вашиот дом? Јас не знам, затоа што 24 часа ви правам видео во мојата кола. И не смеам да испаднам. 24 часа. Така да ви оставам овде за прашања, за Q&A, па да не ни биде толку досадно, додека се дружиме во мојата кола 24 часа. Видеото ќе испадне наскоро на мојот YouTube канал. Чао! Сторијето е постирено. Се гледаме подосно со одговарање на прашања. Чао! Упс! Бај! Доручек еднакво на готово. Што да си јапнам сега? Не се засетив, али ќе се напија малку сокче. Најубав сок до сега. Не е реклама. Не се секирајте. Прекрасен сок, но нема ич во него. Многу малку. Се извинувам. Ако не можете да ми поднесете ваков, не знам што да ви кажам, пошто ова е природно, секој ждерига. Нели? Ако во случај не можам да истраам вечерва овде, ќе ви кажам наискрено, не ќе да ве лажам, пошто не е некако, не знам, фер. Знам дека многу луѓе вака снимаат и ќе се преправат дека спијат преку вечер. Кучињава. Чиво бе? Нема да ве лажам затоа што знам дека некои јутубери може би фейкаат вакви нешта. Не зборувам за некој конкретно, зборувам вака општо за сите јутубери. Не можеме на се да веруваме што гледаме онлайн. Некам да изгубите никаква довреба од моја страна, па доколку на вистина не можам да преспијам овде, ќе ви известам и ќе си идам дома и ќе си легнам. Поважно ми е да бидам искрен со вас, неголи да ве лажам за нешто и та. Јас имам фобија од темница. Има една мала сијалица што се пали овде во гаража. Ќе можам таа да ја сетнам, да не ми биде толку многу страх, ама мене општо ми е страх од темница, луѓе. Едноставно се плашам од темница и не ме е срам тоа да го потврдам овде на сите јавно. Тоа ќе биде единствен проблем за вечерва кој што ќе ме натера да си идам дома. А се друго ок. Okay. Да не ни биде досадно, best friend. Ова... Та-да! Ова е албумче од слики од мене. Колку само нарцисистички настроено беше се тоа. Али слики од мене кога сум бил бебенце. Сакате да гледаме? О, не. Не ми кажувај дека моментот кога јас ќе одлучам, конечно, да снимам вакво видео во кола, надвор, ќе земат комшиите да сечат дрва со мотор за дрва. Слушате. Еве првата слика од мене. Ова е пак слика од мене. Ептен луто изгледам. Омагад, зашто сум ваков? Ова е пак слика од мене. Ови се сите слики кога бевме во Охрид на Дојран. Бевме во Охрид на одмор, не во Охрид на Дојран. Ке ме хейтате пак, омага. Ова сум јас, ова слика имам ставено и на профил на Инстаграм, ако не ме седите да ме заследите. Аман комшиве, аман. Видете ме, аааа. Омага. Ова е... Брат ми Филип, тоа ме интересира. Од мене мој слики, од мене. Еве ме со брат ми Филип. Мале бе. Еве не пак нас. Еве ме пак мене. Која фашен айкон сум бил. Ова колку добро сум облечен. Овде ме се чарам, како се вика, кога спиеш и одиш. Се шалам. И ова ми е една од омилените злички. Видете ме колку сум сладок, бре. Толку од овој сегмент. Да спијам ли? Ако спијам сега, ќе не можам да спијам вечер. Ако спијам вечер, ќе помине побрзо ноките и нема да ми биде толку страх. Што да правам? Омага, немам интернет. Што? Мислам дека ќе биде окей, ако пред време си ја спремам мојата спална за вечерва. Како ќе одам до таму? Леле бре. Не ми го кедајте газот, ве молам. Како ќе биде
мојата спална за вечерва. Дали ќе спијам на ова страна, иди на ова страна. Сакам да спијам дома. Ете, овде е перницата. Јас ќе си легнам на ова. Колку е тесно, брате, мили, кај ќе ме собере мене овде? Јас скоро 2 метра висок. Ке треба... What? Не! Јас вака како треба да спијам, само да ви покажам како ќе треба да спијам. Јас ако треба вака да спијам вечерва, не знам што ќе правам. Оу! Не, ќе сакам да заврши видеово. Уу, се гледам и на овој телефон. Комшијата се уште ми брмчи надвор. Жими се, после ова видео, колава ќе ја мразам. Веќе сум еден час, скоро еден час во колава. Имам уште 23 часа! Ќе ви се јавам кога ќе има нешто интересно. А меѓу време, јас ќе правам нешто многу интересно. А тоа е, ќе читам биологија. Навистина сакам да истрам најмногу што е можно во кола. Ова не е само предизвик за вас кој што ќе ја гледате, току предизвик е за мене. Благодарен сум што имам кров над глава, што имам своја соба, што имам свој кревет. И знам дека некои луѓе во светот, општо, немаат свој дом. Треба да живеат по улици, треба да живеат по, не знам, на многу разни други места, само за да можат да обстанат. Дури ова е привилегија што имам и кола каде што би можел да останам 24 часа, но некои тоа го немаат, па би сакал да се ставам на нивно место и да видам колку само на висина им е тешко на некои луѓе да обстанат општо во животот. И може би поеднакво да гледам на светот, иако веќе сум свесен дека не секој може да го прави ова што многу други луѓе го прават. Се гледаме од која ќе научам нешто биологија. Дечки, си нашов за анимација. Дали ја памтите оваа игра? Не знам. Оваа игра е моето детство. Омага! Идам, јас си најдов за анимација. Чао, дечки! Хај! Ова е после некоје време. Ха-ха, успевам некако. До сега играв она игра со кокошките, што ги пукаш. Али време е за чипс и прашања со Динев. Q&A. Ајде да одиме да видиме што прашања ми поставивте на стори. Знаеш што, чипсов е прекрасен, да ме интересира. Зошто е волков кога има, ете, само волков во него? Ако некој виде вакво кесе, дали би го купиле? Сигурно дека не, затоа ги прават по-големи. Ова ми маркетинг трагедија, така да. Игнатов Марко прашува најзастрамувачки момент. Цела моја TikTok кариера. Мони прашува кога ќе излезе видеово. Кога ќе имам време да го едитирам, затоа што имам многу тестови и учења. Али веќе е постирано што го гледаш. Мони се така прашува дали ќе правиш 24 часа во некоја боја. Пана чипсот. Дај, тоа ми е во план. Колку долго снимаш за YouTube и за TikTok? Скоро 2 години на YouTube. А на TikTok веќе повеќе од 2 години. Не ми се верува. Кој ти се омилени бои? Сина и жолта. Ристе прашува Nike или Adidas? Nike. Теодора прашува на кој факултет сакаш да се запишеш и која професија сакаш да ја работиш? Интересно прашање, баш вчера зборував со мојата другарка Весна за оваа тема. Сакам да одам бизнес и менеджмент факултет. Баш сум заинтересиран за такви теми и баш е некако нешто во кое што се гледам. О, ме фати грч ногата. Анастасија ме прашува дали ти е досадно? Многу. И Василева ме прашува дали некога си размислува да снимиш песна? Дали обожавам да слушам музика? Апсолутно. Дали обожавам да се замислам дека имам некој си свој концерт дома? Апсолутно. Дали пеам и се дерам на цел глас? Апсолутно. Дали мислам дека би можел да извадам песна? Апсолутно. Се шал. За песна? За песна да правам сега моментално? Но. Тоа прашувајте некој што знае да пее мене. Имаш твоја кола? Прашалник. Ако имаш, ај се тркаме. Само ли да знаев да ја возам? Марин Крстевски вели. Поздрав, Марин. Ако постои вода од чешма, дали постои чешма од вода? Малку нема логика. Сори, Марин, те хетам малку. Едноставното момче ме прашува, дали се бавиш со музика? Дечки, што очекуваш од мене? Да бидам некој... Да бидам Бионце?
Кој има со тебе? Јас и кучињата кои што лаат нон-стоп и комшиите кои што само бучат цело време. Комшо, ако гледаш ова видео, не ве мразам, само го погодивте моментот во погрешно време. Миланова Лили Вели. Ти си запагал. Знам. Мачаровски прашува, дали ќе снимаш песна? Би што е ова? Дали сакате песни да ви снимам? Што повеќе сакаш? TikTok или YouTube? TikTok, таму започна се. Еј, толку е со прашања, ба. Нема повеќе. Ај, нема баш батерија, ќе се оставам телефонот да се наполни, па загледаме. Подоцна. Инаку часот е... Ете болку. Поминува брго времето, најискрено. Ај, да се гледаме кога ќе имам батерија. Bye, best friend. Хај! Моментално. И дојдов до една интересна идеја. Океј, ова е малку луда. Имам кокошки. Одлучив да ги нахранам чипс. Се ако не смеам да испаднам од колата, но можам... Па дај! Ова ми е малко срам сега да го направам. Имаме кокошки и се дресирани, за кога е време за јадење. Ги повикуваме со еден чуден повик. Срам ми е ова да го постирам, наискрено. Ма зошто срам, бре? И знаете Карди Би кој прави кр? Е, па така им правам на кокошкиве, за да дојдат да јадат. Епи ги, видете! О, ова е петелот. Видете! Имам кокошки, нели ова кул? Хај! Што е мојот живот, помогнете ми. Јас толку често не ждригам, најискрено да ви кажам. Ама, ончо нема што да правам цело време, ни само јадам. Тоа е. Мене ми е ладно. Мене ми е многу ладно. Времето баш го погодив, најискрено. Времето. Ке вечерва, ке врне. Од 12 часот до 5 часот наутро. Оти не врне сега. Оти баш вечер, кога ќе биде уште поладно и плюс дожд. Ова само единствено ми вели, иди дома, наспи се на топло. Ова докажува колку е само тежок животот на некои луѓе. Може би некој ден ќе можам да пружам помош на многу луѓе. Време е за некоја мала ужинка. Која да го изедам? Не можете да ми кажете така да... Ова ќе го јадам. Знаете што? Ова не ми беше доволно. Одиме со попкик. Свиња. Немам коментар. Идам да го изведам ово и ако нешто интересно се случи, меѓу време ќе ви известам. Часот. Татко ми требало да оди каде да отиде, па ќе се извозам со него. Ми се возимо. И? Што ќе кажете за тоа дека 24 часа смее она? Завози ме! Што ќе кажете за факта дека 24 часа да ќе поминам околата? Ништо што да кажеме. Мрзнем те. Дек ти измрзна козо. Мама! Сними ме! Хај! Здраво, дечки, може би се прашувате зошто имам телефон на ушето? Сега ќе ви објаснам. Ги чека мајка ми и татко ми да завршат со пазарење, а јас цело време сум овде во кола и полека-полека се стимнува, а надвор има луѓе и да не изгледам како некој ненормален психопат кој се зборува сам на себе, си ставив телефон на ушето за да мислат луѓето дека зборувам со некој. Така да на овој начин нема да изгледам толку многу ментално нестабилен. Само сакав да ви известам дека уште малку ќе сидам на кај дома и моментално часот е... Работите кои што ги правам за да не ми се смеат луѓево е... се ненормални. Чекай, можам ли некако да ја покачам? Оу, светлина да можам да ја покачам, бре, зошто не ја покачив уште од преги? И видате, купиле јајца. Сена се толку од мене, а ви се јавувам кога ќе сум дома. Чао! Конечно, мојте се вратија од пазарење и си одиме дома. Се стемна надвор. Еве го и брат ти. Хај!
Хей, ви снимував сторіння глупости, часът е моментално волку. А исто така едитирав дел от видеото, за да не ми биде толку много досадно и да не бидам баш безкорисен додека сум овде. Само секунда да оклучам по-добро светло. Јей, супер изгледам. Каспер, духот, не ми е рамен. Сакам да кажам, предходните клипови кои што ги гледавте, бев со моите. Отидо да пазаруват нешто од маркет, беа и до аптека, па јас си дремев на телефон додека ги чекав. Не знаев дали да ви снимам или не, ви снимав мали клипчиња, затоа што буквално не правев ништо. И сакав да ја зачувам батеријата, да не треба 15 пати да ополнам телефонот. На враќање татко ми предложи да ја оставиме колата, мислам да ја паркираме колата близу до дома. Не дека гаражата ми е кој знае колку подалеку од мојот дом, али вака сега сум на поблиско и подобро светло ќе има валда. Нема баш од блицот, ме гледате добро. Али за мене ќе има добро светло, за да не ми биде толку многу страф од темницата, затоа што јас имам страф од темница. Така да ќе имам и подобар интернет и валда ќе успеам да преспијам и нема да имам нешто што ќе ме предизвика да се вратам во удобноста на мојот прекрасен, убав кревет. Не! Инаку, моите мизеле и храна мириса прекрасно, али ќе оставиме за подоцна, затоа што не сум баш гладен моментално. Леле, дечки, не ми се верува дека ќе спијам во колото. Најсериозно, најсериозно ќе спијам. Ќе се потрудам да спијам овде и да не ја напуштам колата. Навистина, ако до толку не можам да издржам, ќе испаднам и ќе ви снимам дека сум предавник. Не, најискрено, нема да ве лажам, ако не успеам да преспијам овде, ако не можам да преспијам овде, буквално ќе ви кажам, затоа што го поменав цел ден овде, нема причина зошто да се откажам или зошто да ве лажам. Се гледаме кога нешто интересно ќе се случи, некам да ја трошам батеријата за без веза. Ча! Еве мојата вечера, гиро! Ајде да јадеме. Јей. Апдейт, волко е часот. 1 минута до 11. Ке ви оклучам блиц да ме видите како вечерам. Епа, ке ја правиме мојата ноќна рутина и ќе се легам да спијам затоа што доцна е веќе, за мене е sleeping time. На мене имаме ладно гиро од преска, а и вкусно е се уште. Има кромид. Ако. Само сега да ви известам, нека ке си вечерам, ке си мијам заби, затоа што не можам да си го мијам лицето никако, ке си ставаме фейс маска, може би тоа ќе помогне. Одам да го завршам ова, па ќе се слушнеме. Еви, татко ми дојде да ме провери. И јас се уште вечерам, така да. Да. Здраво, дечки, јас ви се јавувам после вечерата. Чека да видам дали ќе можам овде да ве сместам. Океј, хај! Јас завршив со вечерата. Ми се спие. Проблемот е во тоа што каде и како ќе спијам. Се уште не знам, али знам дека во моментов ми се пие многу вода и дека мора да си ги измијам забите. Како ќе си ги измијам забите, објаснете ми. Некој работи за джабе ги земав, као ова перницава. Што ќе ми е? Па што ќе ми е? Си изедов голема перница, што макнам глупости овде? Така да сега ќе треба да се пресоблечам. Јеј! Соблеков во пижами. Време е за мијање на заби! Како ќе се дешава ова? Имам две шишиња овде. Пред се прво сакам да ви признаам нешто. Дали испаднав од колата? Да. Зошто? Затоа што ми се одеше помало веце. Извинете, знам дека може би е разочарувачки, но не може овде. Така да морав да излезам за да идам по веце. Единствено тоа ми беше причина. Океј. Okay. Единствено тоа ми беше причина која што морав да испадна. Во ова гирово имаше кромид. Па како го погодив моментов, значи. Одиме. Некако суво ќе ми дојде. Лути ова. Ја, no shit, како нема да лути паста. Ова ќе го отворам шише празно. Требаше овде да одам помало веќе, но не можев. Ајде сега да пробаме да си ги измиеме запите. Блак. Доколку го достигнавте овој дел од видеото, ве молам барем за овој труд вложен во ова видео. Но. Ве молам барем оставете лайк за целиот труд. Доста беше со мијањево. Како ќе исчистам четкава?
Jej, čista je četka do svega. Iskreno mi se plače, mi se plače što pravam. Jej, vreme za ova. Najseriozno, ne mi je lesno, Luge, ne mi je lesno. Imam face maska deneska. Samo da se priberam, zato što se sam izvadil. Učenje to go zaboravim, go batelim, znači učenje, ne doprav. O nikoj slučaj, a ovde imam ogledalce. Te molam, kaži mi. Pa da si stavam maska. So pominat roki na kudečki. Ova maska traje do dekembri 2020. godina. Ako mi se desi nešto, znajte što mi je. Lele, ako mi kapne nikade... Ni skola, ki me ubije tatko mi. Ooooo, koliko je studeno! Oh my god, najiskreno straf mi je. Moč, to ki mi bide straf neko sega da me vidi vakov, na nego ki mu padne straf, ni na mine. Sega ne znam što da vi zborovam, dodeka si mačkam maska. Mi kapi! Bukvalno je skoro 12 časa od Eve, ja što pravam. Navisno se trudam v sve koje možno video da vložam maksimalno trud i sve koje možno video da bide podobro od prethodnota. Ne znam što očekujete povek od mene, ako ova ne je dovoljno za da se zadovoljite sa mojot kontent i da ne mi vikate deke hehehe, što praviš, ti ništa ne praviš. Tiktokeri ve vije, youtuberi ve tiktokerite, ništa ne pravite kao za džabe. Толку многу улоги ве подржуваат. Се глупирате единствено, мислам, да, се глупирам, али со ова моје глупирање ве забавувам вас. Наместо да спие сега, затоа што утре си на училиште, или на работа, или на било што и да е, ти ме гледаш мене како си ставам фейс маска. Да не би било интересно вакво нешто да се гледа, луѓето не би го гледале. Леле, дете, бре, што правиш? Леле, во косата! Ајде, уште во косата фалеш да си ставам нешто. Еве, кога сме веќе на тема коса, сите кои што ми велите, врати ги локните, прекрасните локни. Знам дека беа прекрасни локни и на мене ми фалат, али ако ги вратам, коса ќе немам! Немате појма колко ми паѓаше косата на секое мијање. Не знам како глушец топка... Волкава топка, волкава топка коса. Како глушец. Крај. Генерално не е толку многу лошо. Искрено се забавувам со цел овој процес. И мило ми е што еве можам да се глупирам на социјалните мрежи. И луѓе тоа да го гледаат и да се смејат на мене. Да ме исмеваат. Тоа и се трудам да го правам луѓе. Се трудам да ве насмеам. Или да ве натрам да ми се исмевате. Што... Фактички пак ве смејам. Без разлика на тоа дали се смејате со мене или дали се смејате на мене. Ајде да зборуваме за фактот дека коронавирусов ни го расипа животот. Не можам да го негирам тоа, али исто така ни го подобре. Може би се прашувате, како? Очигледно не вака. Али имавме повеќе време да се фокусираме на себе. Бевме во карантин, се долечивме од оние токсични луѓе во нашиот живот, стекнавме нови пријателства онлайн, започнавме онлайн училиште, цело време сме дома. Добро беше се тоа што се деси со коронава, но веќе не можам бивали да заврши се тоа и да можам да испаднам повторно. Можам да кажам дека за време на оваа пандемија моето ментално здравје повеќе се наруши. Секако се подобри моето размислување, но моето ментално здравје... Уф, не баш. Заборавив како да се социализирам. Инаку завршив со маската. Лиле, зошто вака ми ја покажува... Ми ја покажува целото како да немам ништо, а имам, ете, видете, зошто... Ми се деформисува нешто камерата. И сега што правиме со ова? Шо? Мајка ми! Ма гледаш ли каков сум? До утре са бајле сум тука. Шо правам за видео? Де не говори така се, нема плаши! Што ми фаля? Шо си кажа ка ме виде? Мајка ми ме руга. Чао, мамо! Чао! Бај, бај! Бај, бај! Моите ме проверуваат на секој час, ве молам, да толку ли... Страфи ми и на нив, не знаат што правам. Хајде да ме видите. Сега ќе чекаме ова да се исуши, па да го извадиме. Дали си поминувате интересно со мене? Ве молам, кажете да. Тоа се од мене се гледаме кога ќе ми се исуши ова чудо на фаца. Само да ви известам колко е часот пред се.
2 минути до 12. О, не се ни гледам. Така да се гледаме подоцна. Чао. Време е за лупенје. Ау. Е, цел дел од одбразот ми остана. И ова сега во ова кесе. Овде стои моето ѓубре. Јас се мам, затоа што и јас сум ѓубре сакаш. No. Аа! Како ќе извадам ова маска? Не знам што стана со ова видео, али само ако не се субскрајбнате после се тоа. Најскрено ќе ви се налутам на секој од вас, ќе ви се налутам и муабет нема да ви направам. Ако ви сретнам на улица и ако дознам дека не сте ми се субскрајбнале после ова видео, скар. Добро, колку пати треба да се исплашам? Наистина не ќе да се откажам сега, веќе кога сум на пола пат, али наистина вака многу често се исплашувам од ништо или може би од нешто, но не ќе да размислувам на тоа, така да ќе го игнорираме се тоа. Леле, и во носот сум си ставил! И во ви... Но! На вегјата! Ви... Ау! Да си ставам крема и си легнуваме. И тоа е тоа! Окей, бест френд. Јас си задам вака. Сега е време да си легнам. Така да. Ајде, одам да спијам. Бај! Хај, бест френд. Ви светам пак со блиц. Деке сме на пола пат од оваа авантура. Па така да ќе си ја пробам среќата. Да заспијам, моментално часот е... Велко. Јас ќе се трудам да заспијам, па ќе се слушнеме следен пат ако се разбудам или нешто да се случи, еве. Како? Сум стуткан буквално, немам никаков простор, луѓе. Таму ми се сите работи, храна, глупости. Чао, држете ми среќа, да не се разбудам сред ноке или пак да ми испадне некој вампир. Не, наискрено, никам такви нешто. Не се чувствувам баш добро, ме боли и грб, и нозе. Еве дечки, надвор е се уште темно, така да ќе видиме што ќе се дешава до подоцна. Бај, бести, се гледаме. Се залидив. Чекайте, ќе ви оклучам блиц. Добро утро, надвор. Чекате, не знам дали ќе видите, али надвор врне, дечки, врне. Кремата никаде ми е, нема, часот е... Волку. Пред малку станам да ви снимам сторија најпрво, али толку ми е ладно што морам да се... се покријам. Јас не спијав ич добро. Се ме боли и смрзнав овде, смрзнав. Баш и јас го погодив денот кога врне. Сега ќе ви покажам каква е надвор. Не, ведечки, како е. Нема на мене. Колку добро ме гледате, немам појма. Успеав да преспијам во кола. Овде сме. Хај. Мене ми е толку многу студено. Не знам колку добро ме гледате. Али можете да видите дека надвор е разденето. Јеј, конечно. И сега не знам што да правам. Можно е пак да се потрудам да заспам. А видете колко е темно без блиц. Се надам дека спиевте вие добро, но сега јас ќе пробам да заспијам исто така. Чао, бест френд. И птиците си пијат надвор, баш е кјут. Целава атмосфера. Али камо ли да не беше ладно? Добро утро! Добро утро, официјално од мене. Часот е... Волко? Дали сум наспан? Не. Косата ми е за никаде и да. Во моментов планирам да се облачам и ќе учам. Да, официјално ќе почнам со учење, затоа што немам баш батерија на телефонот, а сакам да ми истре до крај, да не го полнам повторно, зашто треба да ја вклучувам колата. Да, татко ми не е дома ако се случи нешто. Страф ме да не ми летне некаде кола. Единствено страф ми е некам нешто да направам што не треба да го направам. Ово уште ми стои овде. Од што си четкав забите. Се осекам дефинитивно многу изморено. Очите видете ми ги подочњаците.
Oh my god, ova ne beše dobra ideja. Oh. Дечки, се ближиме до крајот, ни преостануваат уште 1 час и 25 минути, а тоа значи дека јас за рок од тоа време веќе сум огладнел, ми остане уште ова, да си го дојадам. Се трудам да го користам телефонот што е можно помалку, за да не ја истрошам батеријата. Заборав колку люто е ова. Свиња, се што си купи, се си изедов. Идам да јадам, па ќе ви се јавам. Ние сме толку близко до крајот, што дури нереално е. Уште 34 минути! Конечно, се осетам како да дочекувам нова година. Мислам дека е редно веќе да почнам да си прибирам по себе, па таман кога ќе заврши сето ова, да можам да си одам дома без се замарам. Мислам дека најпрво би почнал со собирање на ѓубрево што го направив овде. Колава, да ви кажам искрено, мириса многу лошо. Од вчера мириса на гиро, мириса на кромид, мириса на чипс, мириса на благо. Ќе пробам да раздигнам меѓу време, да имам батерија. Ева, уште ѓубре. Ќе ви зајавам подоцна. Многу сум среќен. Ѓубрето е спремено за мавање. Чантата е спремена. Овде ми се постелнините. И имам нешто друго, толку е. Толку е. Часот, леле, 20% батерија. Не. Уште 12 минути. Многу сум радосен. Епа, за овие 12 минути не знам што ќе правам, али само сакам да ви кажам дека хеј, успеав. Многу сум среќен, искрено. Искрено многу сум среќен. Многу, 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 многу среќен. Како што ви кажав, ви признав дека имам испадната од колата. Тоа беше еднаш за да идам по мало веце, ми се иде пак, многу, ама као трам, затоа што уште малку останува, па да некем пак некој правило да прекршам. 11:19, ајде уште 11 минути. Чекам вода само да се напијам, пошо некем да бидам дехидриран од кога ќе го напуштам ова место. Ајде, ајде те молам, смени се, ајде, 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 ајде те молам. Плиз. Окей. Ова е најдолгата минута од мојот живот. Омага, зашто е толку долго? Чао, чао. Јес, чао. Без ти, без заборави вас. Бај, бај. Не те сакам веќе, не ја сакам колова веќе. Не ја сакам, ич, ич не ја сакам. Јес. Дома. Дома, дома. Good night. Омага, конечно, конечно. Ке да малко да поспијам. Не знам како имам ваква енергија во моментов. Но за те колко добро ми се чувствуваат. Омага. Good night.